Месец јули ќе го заокружиме со претежно стабилна временска состојба во најголемиот дел од земјата и денеска имавме претежно сончево време со мала до умерена локална облачност, а со слична временска состојба ќе го отпочнеме и новиот месец. И утре во поголемиот дел од земјата сончево време со мала до умерена локална облачност, како и слаб до умерен ветер претежно од јужен правец. Во утринските часови утринска температура која на повеќе места ќе биде околу 15 степен, а дневната температура ќе се движи во интервал од 30 до 36 степени. Скопје сутринска температура од 17 степени, дневна прогнозирана температура до 35 степен, претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Велес 34 степени, Тетово 32, Маврово дневна прогнозирана температура до 26 степен. Крушево утре 27 степени, во Прилеп 32, како и во Битола, Претор и Охрид 31 степен, 31 утре во текот на денот очекуваме и во Дебар. Во југоисточниот дел од земјата претежно сончево, стабилно во текот на целиот ден, во Гевгелија дневна прогнозирана температура до 36 степени, Кавадарци и Дуран 35, Струмица 34, Радовиш дневна температура која ќе се искачи до 33 степен. Во Берово дневната температура околу 30 степен, Свети Николе 33, во Штип претежно сончево во текот на целиот ден, таму дневна температура до 34 степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на стабилна воздушна маса која ќе ни донесе сончево време со мала до умерена локална облачност, утринска температура на повеќе места околу и над 15 степен, а дневната температура ќе бележи порасти, во среда ќе биде до 37 степен, во четврток до 39, во петок веќе во делови од земјата и околу 40 степен. Од сега гледана промена на временската состојба очекуваме во сабота, но за тоа во некој од следните метеоиздања. Останете на тема и пријатно.